Во топлите летни денови, кога бараме начин да се освежиме, најчесто посегнуваме по праските. Првите веќе може да ги најдеме во продавниците и на пазарите. Праската е росоманска, сезонско овошје сега почна, значи сега излава. Па има многу врсти, сега ова Спринг тај, ова е почетната, првата е, после иде Спринг Крес, Спринг Гол и натака. Знаеш, има седум-осум врсти на праски. Моментално ова е убава е, ама ситничка е, таква е сортата. Сега ќе излева Спринг Голд, покрупна праска. Покрај свежи, праските се конзумираат и на многу други начини. Во сладоледо ставам, компот си правам за зимото. Компот се прави, торта, се може да се употребат. Уште во далечниот 10 век Кинезите знаеле за придобивките од праските за човековото здравје и не случајно се верува дека праските го продолжуваат човековиот живот. Доколку конзумирате праски, вие се борите против стресот и напнатоста. Важно е тоа дека со конзумирањето на праски можете да ја намалите вашата телесна тежина, а исто така праските се препорачуваат за луѓето кои што имаат астма, анемични се или пак имаат бронхитис. Ова се должи на изобилството на витамини и минерали кои ги содржат. Кога витамините се во прашање, праските изобилуваат првенствено со B3, потоа витамин B1, B2, витамин C и витамин А. Од минералите најмногу е застапен калиумот, па калциумот, железото, магнезиумот и фосфорот. Ова освежувачко овошје со уникатна арома успева во 63 земји во светот.